Расте бројот на предвремено родени деца. Лани дури 17% од бебињата дошле прерано на свет и биле хоспитализирани на интензивна нега. Статистиките покажуваат и дека најголемиот број од трудниците кои предвреме се породиле потекнуваат од социјално ранливи категории. Затоа лекарите апелираат редовно да се оди на контрола, за да може навреме да се открие ризикот и да се интервенира. Ако доаѓаат редовно на контроли, ако се спроведуваат тие скрининзи, голем дел од нив ќе ги откриеме. Ако не доаѓаат или ако докторите не ги спроведуваат одредени прегледи, онда секако дека ќе ги пропуштиме. Така да целта е и на Министерство за здравство, нели, да го приближи сите овие можности, скрининзите, да бидат обавезни за сите пациентки, па и нешто се прави во смисла на ранливите групи кои можда немаат парили за партиципација, тоа се да биде бесплатно, така да што помал број, нели, бидејќи најчесто предвремени породувања и ги имаме кај тие, нели, социјално, нели, ранливи категории. Лекарите убедуваат дека во Македонија постојат методи и начини како да се превенира предвременото пораѓање, кои се достапни во сите болници, а работат и на имплементирање на нови. Постојат напори во тој поглед да се открие најдобар тест, кој што ќе ги открие овние кои што на вистина ќе се породат. И овде има една доста едноставна метода која што сушно се користи ми во скринингот во втор триместар, мерење на должина на цервик. Значи, мощна, ефтина и достапна метода во сите болници ни земјава. А секако дека постојат и дополнителни методи, тестови кои што имаат висока негативна предиктивна вредност, висока сензитивност во однос на тоа дали на вистина ќе настапи предвремено породување или нема. И во 21. век перинаталната медицина представува предизвик во светски рамки. Според статистиките, едно од 10 деца во светот се предвремено родени.